Сите промени и реформи кои го подобруваат судскиот систем за мене се прифатливи, изјави денес претседателот на Судскиот совет Сашо Ѓоргиев, одговарајќи на прашањето кој е неговиот став за иницираните промени на Законот за Судски совет. Беше доста актуелно и сѐ уште е актуелно прашањето по однос на реформи во делот на Законот за Судски совет. Јас веќе дадов неколку интервјуа и дека кажав дека го поддржувам секое мислење или потреба за некакви реформи кои што би биле во правец на подобрување на целосната претстава и слика за состојбите во Судскиот совет, односно воопшто во судството. Сметам дека, еве, формираната работна група, каде што имаме и наш претставник од редот на членови на Судскиот совет, каде што очекувам овие еминентни стручни лица, искусни професори, дека ќе дадат свој придонес за во иднина да се најде едно соодветно решение, кое што решение е прилагодено на новото време, ќе одговара на новите предизвици во судството во Република Северна Македонија.